До пред извесно време на нашава клиника немаше серум, односно вакцина против беснило или заштита против беснило, затоа што имавме поголема потрошувачка и побарувачка и упатување на пациентите и од другите центри од надвор од Скопје. Меѓутоа, добра вест е што во моментот сега имаме заштита против беснило на клиникава, така да сите оние пациенти кои што имаат потреба од такво нешто може да се јават и да добијат после препораката на лекарот заштита против беснило.